Пред тетовската публика синоќа во Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ беше прикажана премиерата на едно од најголемите дела на Душан Ковачевиќ, „Професионалец“, во режија на Саше Серафимовски. Долготрајниот аплауз беше потврда за одличната актерска игра, збогатена со визуелен и аудио дизајн. Три пати на бис, тетовската публика знае да поздрави добро дело. Драго ми е поради тоа, односно го поздрави делото, односно изборот на оние кои се основоположници на легендарното драмско студио. Искрено, како режисер сум многу задоволен. Имавме некои ситни пропусти кои ги знаеме само ние. Меѓутоа, дефинитивно сум многу задоволен, честитки до сите актери кои што беа дел од ова. Ова дело се спремаше два и пол месеци, извонредна работа, сите работи беа искомбинирани во едно, значи од оригинална музика, сценографија, актерска игра, малку поинаков пристап на режирање и, се разбира, визуелниот елемент, според мене, кој што сметам дека им се допадна на тетовската публика, како и звучниот дизајн. Оваа тажна комедија предизвика измешани емоции кај присутните во салата. Сметам дека емотивниот момент беше клучен. Комедија ко комедија, тоа е Душан Ковачевиќ, значи тоа е за мене балканскиот Шекспир. Душан Ковачевиќ, во неговите текстови имате многу, како што велиме ние, нели, режисерите и театарџиите, имате многу ЕКГ, односно осцилација во текстот. Еден момент сте тука, еден момент сте доле. Значи, брилјантниот текст на Душан Ковачевиќ, треба само да знаете што сакате да направите со него, самиот текст по себе е гениален. Значи, ако добро го работите тоа, ќе извадите вакво дело, односно ќе извадите ваква реакција од публиката. Ако не знаете што сакате да правите со Ковачевиќ, немојте да го работите. Тој е специфичен и тежок. Сметам дека најмногу ги допре публиката оној момент на тешките емоции на Тодор Кралевски, делот со мајката, делот со татковиот часовник, оние ситни досетки кои што беа дофрлани, малку преадаптирани и модернизирани, се разбира. Сепак е ова тажна комедија. Тетовската публика самата требаше да си одбере што сака да гледа вечерва. Дали трагедија, дали комедија. Таков е текстот на Ковачевиќ. Еден од актерите, Раде Наумчевски, со вчерашната улога во претставата одбележа 50 години активно учество во аматерското драмско студио. Јас сум презадоволен од, пред се, изборот за овој проект што го направивме, да го играме сега по повод 50 годишнина од моето прво стапнување на даските. Секако да сум презадоволен од нашата тетовска публика која секогаш не наградувала со громогласни аплаузи. И благодарам за тие аплаузи и благодарам за се што ме трпела за овие 50 години и, што да речем, ќе бидам среќен ако и понатаму продолжам да правам други проекти, се за да бидеме зближени со нашата тетовска публика и пошироко низ Македонија. „Професионалец“ ќе има своја реприза во септември.